Разбираш? Дефинитивно со желба која прерасна во многу јасна визија. Од секогаш сум ја сакала детската мода. И како девојка која сѐ уште не беше на патот да стане жена и мајка, ме привлекуваа брендовите кои нудат гардероба и аксесоари за новороденчиња и деца. По многу истражувања, откако се реализирав како мајка, ја реализирав и мојата желба да им понудам на мајките нешто што е суштинско во грижата за нивните малечки. Од тогаш до денес, Кидли сѐ уште е единствената онлајн продавница која нуди скандинавски бебешки и детски брендови, чија што палета на производи се уникатни по неколку аспекти. Најголемиот предизвик со кој се соочувам за сето ова време е балансот помеѓу работните обврски и семејството, бидејќи со сите поставени цели пред мене, денот кој трае 24 часа ми станува многу кус. Посебната љубов кон децата, на кои сметам дека на секој можен начин, преку секоја пора од општеството, треба да им се пренесат традицијата и вистинските морални вредности, ме доведе до идејата да понудиме модерно и современо забавиште, чија што мисија ќе биде воспитано-едукативна, во која ќе се одржуваат работилници кои ќе го поттикнуваат когнитивно-емотивниот развој на децата. Улогата на жените претприемачи во Македонија сѐ повеќе се зајакнува и проширува. Нивното учество во реализација на позитивните промени во бизнис секторот и воспоставувањето на нови стандарди во работењето е од исклучително значење за развојот на економијата. Водењето на сопствена компанија, што подразбира отпочнување со работа и вршење на посакуваната дејност, е кариерна можност за жените на сите возрасти и шанса да го правиме и да се бавиме со тоа што од секогаш сме го посакувале. Денес, женското претприемништво е поддржано многу повеќе од било кога. Олеснет е пристапот до информации, финансии, обуки, така што сите предизвици со кои жените се соочуваат кога се отпочнува и води бизнис, денес има третман на вообичаени и основни деловни потреби во бизнис секторот. Дополнително, бројни се примерите на успешни и перспективни женски бизниси кои се мотив и за општеството и за економијата.